Во Центрот за јавно здравие, кој ги опфаќа општините во источниот регион, засега нема регистрирани случаи на заболени од грип. Информираше епидемиолог Горан Николов. Единствено е регистрирано зголемување на горно-респираторни заболувања и долните дишни патишта поради ниските температури. Епидемиолозите велат дека со почетокот на второто полугодие се очекува грипот да земе замав, но засега радува податокот што нема регистрирано ниту еден случај со грип на територијата на општина Кочани. На ниво на држава пак се регистрирани 40 случаи на заболени од грип. Сепак лекарите советуваат до пациентите да внимаваат, бидејќи во овој период од годината поради ниските температури се активира грипот како и горно и долно респираторните заболувања. Советите на лекарите се редовно проветување на просториите, консумирање овошје и зеленчук, течности и одржување на хигиена, а доколку ги приметат симптомите на настинка, веднаш да се јават кај метичниот лекар. Инако од Центарот за јавно здравие информираат дека комерцијалните вакцини кои останале, а се 200 на број, од денес се бесплатни, истите ќе бидат распоредени по центрите во општините кои ги опфаќа Кочанскиот центар за јавно здравие и истите ќе им бидат достапни на граѓаните.